Имаме уште еден интересен гостин, господинот Здравко Дејанович, неодамна ја промовираше неговата книга Како го искачив К2. Важи за еден од ритките македонци кој што има искачено или освоено едни од највисоките врвови во светот. Здравко, добре ни дојде. Здраво. Вечерва патуваш за Охрид, утре си во Битола, неодамна промоцијата на оваа преубава книга имаш и во Скопје. Ке те прашам како помина во Скопје и што е она што вечерва и утре го очекуваат твоите фанови или следбеници? Па, нормално, главната промоција беше во Скопје, минатата среда. Ја бев задоволен. Мислам дека и посетителите на промоцијата секако беа задоволни. Имавме кратки видеа, имавме обраќање од професорот Јовицо Гриновски. Мислам дека беше како што се предвиди. Што е она што можеме да го дознаеме читајќи ја оваа книга? Може би целокупното патешествие околу К2? Па тоа е и целта на книгата. Колку можев се трудев во пократки црти да објаснам што е К2, како се стига до таму. К2 е еден страшно тежок терен. Ако можам така да го... Па он важи, значи важи за најтежок врв технички за искачување, физички најтежок. Знае ја во книгата имам напишано, К2 знае да ви ги детектира слабостите што ги имате како личност, физички, психа, се тоа. Све знае, да, све таму ќе ви излезе, ќе видите каков сте, каков човек да, сте. Да. Какви мани имате или па какви доблести и така. И дали на различни видови на предизвици, поситни или покрупни, се откажувате или пак никогаш не се предавате и гледате само и се стремите кон врвот? Па, тој што... Таков ли е Здравко? Па, веројатно. Според оваа формула изгледа сум таков, ама ако не сте таков, секако нема да стигнете до врвот, без разлика какви се временски услови, дали ве прати среќа. Значи, ја пиша во книгата, за да се искачи К2, значи мора прво да ви се погодат временските услови, тогаш ви се пружа шанса и таа шанса мора да искористите. За да искористите таа шанса, значи не станува збор тука дали сте физички припремен, психолошки, дали сте јак ментално. Значи тоа мора да биде до совршенство и да чекате среќата. Така некако ни се погоди Здравко кога вие дојдовте да го имаме преносот од ракометарите, но вие велите имате и приказна поврзана со нив. Па имам кратка приказна. Може ли само да ми кажете викендов каде гледавте ракомет, дали страствено навивавте? Па еве ќе ви кажам отворено, викендот ние бевме од клубот во Димиркап, имавме искачување. Обично остануваме до покасно до 6-7 навечер, ја у 3 им реков на сите се пакуваме, да. Идеме да гледаме ракомет. Да, да. Дека ова е исклучителна прилика за македонскиот спорт, голема шанса да се игра во финали и убаво што и ракометарите искористија. А реков имаме мала приказка, ја тренирав во текот на гимназиските денови, фудбал тренирав 2-3 години во работнички, па попуштив многу со школото, па од дома ми забранија да продолжам со фудбалот. Ми дозволија во населба, израсна во населба Сингилич, имавме матичен клуб Солидарност и таму играв 2 години ракомет, значи близок ми е ракометот, меѓутоа војската па студиите на факултет за физика ми ги прекинаа спортските активности, меѓутоа после тоа ете се и јас играв 7 години, тоа баш во Вардар, ама се откажа. Не продолжив со искачување како Здравко. Па не е касно, ајде се ме. Здравко, вие на колку започнавте? Да, со планинарење. Со планинарење некаде на 27-8 години, значи започнав со планинарење, со алпинизм и така. Така, и веќе вашата книга вели повеќе од 2 децении дека сте посветен на искачување на највисоките врвови на светот. Вие сте единствениот на Балканот кој што ги има искачено трите најименентни врвови на планетава. Тоа се нели највисокиот Монт Еверест, технички најтешкиот кој што го споменавме К2, за кој што е посветена и оваа книга, и најопасниот Анапурна 1. Временски колку имаше разлика помеѓу сите овие три најеминентни врвови? Па 2010 година го искачив Монт Еверест. 2013 година, значи бев ја на К2. Меѓутоа К2 таа година тогаш, никој така? Не го искачи, да. Не само ја, никој не го искачи, имавме 2 трагични случаи, загинаа двајца искачувачи, останатите се вративме. 2014 година ни се постреки и така го искачивме врвот, значи добар тим. Ја тука во книгата пишувам, значи К2 се искачува тимски, не можете сам индивидуално или со лош тим. Ја реков пред малку нели што значи тимски, колку луѓе тимски, треба мораме, и логистика да имате, да. Но да, значи ние у тимот бевме 7-8 души, меѓутоа убаво е, значи
фактички барем последниот обид кон искачување на врвот го правиме сите тимови заедно. Ние бевме некаде околу 20-тина, значи искачувачи, сите заедно во прашање до турање на јажиња горе по вистинските кампови, значи поставување, фиксирање јажиња, тоа човек сам не може да го направи. Значи мораме тимски тоа да го направиме и само да ви одговорам на прашањето, значи ние се погодивме на К2 јак тим и одма продолживме следната година, значи после 7 месеци отидовме на Анапурна. И мислам тоа е рекорд за 7 месеци да се качи и К2 и Анапурна. Знаете, за сите искачувања, вака како што раскажувате, се искачивме на Монтевере, се искачивме на К2, дури звучи некако толку едноставно како ние кога си правиме муабет, бевме вчера на кафе вамо, бевме вчера на кафе таму. Да, тоа звучи едноставно, ама затоа што јас се обидувам да прикажам и секогаш се обидувам посветлата страна до искачување. Значи, необходни се многу жртви, необходни се дури човечки жртви за да се дојде до искачување на овие врвови. Еве, на пример, имам... Нели е падната желбата понекогаш, кога, не дај Боже, ќе се случне дека се случила трагична случка? Па не, уште пред да заминете првиот пат на Хималаи, значи мора да бидете свесен. Мора да го имате тоа у себе, дека може и самите нема да се вратите, може ќе се сретнете со нешто таму што... Мора да бидете свесен и да знаете што се ве очекува за да може да функционира. Тоа се моменти да со кои расчистувате веднаш пред да почнете? Еве, вака во емисија сум бил многу пати, никогаш на оваа тема не сме разговарали, а не сакам да разговарам, меѓутоа ќе кажам. Например, на Монтеверес имаше човек од Франција, качувач, ствари од Франција, што почина пред мене. К2 2013 година, како што напомнам, загина двајца на 7300 метри, они беа со мене, бевме заедно таму, делите се, сите работи се ги делите заедно, и доброто и лошото. Ја не можев, двајцата кој чуја, че беа од Нов Зеланд, со месеци која се врати во Македонија, се опорвам едноставно, само ме пратеа тие слики. Ја имам видеа, никош тие видеа не сум ги прикажал тука, меѓутоа толку ја се сближив со едниот од тие качувачи. Ја таму славев роген ден на поголемата керка Александра се вика, па он на видеото, мислам, и торта направивме. Па ја поздравува Александра и вика, ќе поминам во Македонија. Мислам, тоа се такви... Јас кажувам на некој, значи, јас сум служил и војска, не знам, луѓе одат и по војни. Ја мислам како што ќе ве сближи една ваква емотивна експедиција. Близкост, многу повеќе, зашто тука сите сме чисти со една единствена цел. Ни, на никому не сакаме да му наштетиме за разлика од војни услови, не знам, или војска. Така. Остануваме за цел живот, ете, како пријатели. 2014 година во тимот ни загина еден шпанец, он се го искачи врвот, еден ден после нас, си влезе во шатор на 8000 метри, едноставно истиот момент почина, имаше амерички тим таму што го видоа, му дале, не знам, супа пред да почине. Од замор се случуваат најчесто? Од вистинска болест, од ние може би мислиме дека сме физички 100% спремни, меѓутоа, како што реков горе, све ќе се покажа. Со планината нема играња, така велат, не, и со природата. Играње, него, да, со природата и со физикусот на човекот. Истоштувањето на целокупниот организам понекогаш може да резултира со... Па може да откаже, едноставно да откаже. Ние сите и јас лично сме значи, на максимум подложени тука. Како одреден мотор, го користите, го користите, го користите. Да, е, ја како што реков, да... никогаш не сме правиле ваков, ја не сум правил ваков муабет. Па добро, мило ми е што за прв Зино нешто ќе кажам, значи јас излезе од вашата душа. Да, еве, на Монтевере спомина фантастично, затоа и продолжив натака без никаков ни најмал проблем. Значи го истрчав Монтевере, си се вратив и одма почнав се спремам за врвови. Значи кога се качував ја на К2, зборам за 2014 година, значи стигнавме до 8300 метри, има еден дел ќе читате ботелнек, ја го поминав тој дел. Како мислам го поминав, како го поминав. Кога излегов од него, тоа некив ни во книгата да го напишам, ја едноставно мислев дека ќе умрам во тие моменти. Може би ми требаше десетина минути да ми се врати цела енергија во телото, психата да ми се нормализира. Ја продолжив со качување, имаше пред мене од тимот луѓе, предпоставам може да и они кои поминали ни таа фаза. Меѓутоа, тој дел ботелнек е многу ризичен. Има некои ставени фиксни јажиња. Самите што ги поставува, меѓутоа баш на тој дел фиксно тежи е фиксирано за една некоја стара боца за кислород останата таму. Ја на видеото тоа го имам снимано и го покажав на промоцијата.
Значи, вие ако таму се лизнете, никој не ви гарантира дека таа боца која што е десетина сантими у снег заглавена, дека таа ќе издржи. Значи, прво, психолошки и физички е многу тешко. Ја во книгата се трудев колку можам да објаснам. Бевме со саати во движење на минус 40, тоа веќе значи 8300 метри. Цела ног тренавме у 10 вечерта од последниот камп, негде ботелнек не фати 4,5-5 саат. Ја не се ги чувствував рацете, нозете, психата, едноставно и кога застана пред ботелнек, веќе беше разденето и кога видов ја од дигонала што треба да поминам, мислам дека тоа ме скрши, ама у самата секунда мораш да се... Како се опоравувате во тие моменти? Све... Велите рацете не ги чувствувате, нозете не ги чувствувате? Да, ја само ќе ви кажам нешто, и ова нигде го немам кажано, не сум сакал. Така испаднал, да, така испадна емисијата. Ја никаде не сум... Рекоф ја само да ни тргне муавето. Да, да ни тргне муавето. Тима, јас кажував, значи, оваа книга што напишав, тоа не е 10% од она што би сакал да го кажам. Има многу тајни во мене, ете вака, може би некој ќе излегува. Значи, кадва не се качува ни со мускули, кадва се, мислам, не се качува со мускули, се качува исклучиво со мозок. Ако тука на критичните моменти тој значи, не може да... Значи, може некој да е физички најспремен, но ако... Пишува во книгата, ја тоа го напишав, значи, може да бидеш физички спремен, ама тука, да си супермен. Меѓутоа, горе владеат, поготово во зона на смрта над 7600-7700 метри, владеат други закони на природата. Значи тоа ако тука си ти супермен, можеш да трчаш, можеш да леташ, не знам, чуда горе, да правиш. Горе интелигенцијата, горе, мозокот, размислувањето. Не интелигенцијата толку колку едноставно менталитетот, психата, стабилноста, трезвеността, не знам како да дојдел кажам. Дојдел ли понекогаш момент, а, Здравко, враќај се назад? Не, никогаш, јас сум кажал тоа, ако тој момент дојде, паѓа цела конструкција да, што ја градиш ништо и направи, ништо не правиш, да. Ја бев во еден многу тежок момент, кога бев на Анапурна, на самиот врв, кога бев буквално тргнат на страна да умрам горе. Ја тоа веќе пишам книги од за Анапурна. Од екипажот? Од екипата? Па, од екипата, јас само ова би кажал, на кадва, немам шерпас и немам никој, јас само сум вклучен у тимот. И тука убаво пише во книгата, јас морав да носам опрема за цел тим. Значи, буквално бев некако шерпас ја да носам, меѓутоа, значи, никој за мене ништо не носеше. На Анапурна исто. Значи, тука бевме 20 членов, јас и еден финец. Значи, сами бевме приключени кон тимот. Исто и на Анапурна бевме јас и он сами. Јас горе преживеа во тие критични моменти, само го подадов моето јаженце на гуртна, ја викаме, за да ме стават на врската. И ова е веќе втори ексклузивитет, што ви го кажам. Да, буквално, он ми го отворили, мислам, моето она, гуртна, краткото јаженце, не ме врза за на врската кај што беа они. И јас се тргнав само на страна, понатака не кажувам, у книгата тоа ќе биде. Значи, тука бев оставен, думрам горе на 8000 метри. И во тој момент, јас само се тргнав на страна и себе си реков, прво, само ми помина низ глава, кај се наоѓам, што се наоѓам и што треба да правам. Во тие моменти јас се среди психолошки и продолжив. Продолжив надоле, може би, 100 метри, 200, сам да се спуштам позади нив. И кога веќе комплетно се вратив, сам се закачив под финецот и така. Здравко, пред да ни кажеш и што е следно за тебе, ни спомена некаде дека во декември те очекува следната експедиција, би сакала накусо да ми раскажеш за обраќањето на почитувањето професор Угриновски во рамки на твојата промоција. Нешто вака како животна мантра што ја имаш од него? Па, првото прашање, значи, ново што е, јас само би кажал, постојат 14 врва над 8000 метри. Во зимски период, значи јануар, февруар, сите се искачени освен К2. Ја минатата година пробав да направиме тим, се појави, мислам се пријави едни полјаци, 4-5 души колку беа. Сакавме да заминеме, меѓутоа ни треба минимум 10, како што реков, К2 се искачува тимски, поготово во зимски период кога температурата е минус 50, минус 60. Значи, би напоменал до сега имало три, вкупно во историјата, три експедиции, една америчка, една полска и една руска. Стално имало трагични моменти, се прекинувале експедициите. Значи, лани не успеавме да направиме тим, ќе се обидеме сега оваа година да направиме тим. Негде, ако направиме тим, ќе се тргне декември месец. Температурите се околу минус 50, минус 60 во тој период на К2, па ќе пробаме. Тоа е, значи, на првото прашање, што кои ми се следните планови. А професорот Угриновски за мене има посебно значење
во однос на сите овие експедиции, во однос на сите овие мои успеси. Не би го образложил ја неговиот говор, не би го образложил, само би кажал дека кога еден човек како Угриновски, со такви, да кажеме, негови способности и ментални сето тоа, кога еден таков човек ќе ви упати да одите на Хималаите, тоа е, мислам, голема подршка и тоа многу најмногу да, супер. Здравко, навистина ни беше мило што денеска се дружевме на Утринска на Телма, особено затоа што откривме некои си ексклузивни нешта, кои верувам дека се да, и не секојдневни и добро дојдени. Да, само кажав, еве, само на кратко, значи, за книгата на Пурна, кажав дека три пати бев таму буквално осуден на смрт. Првиот пат го знаат колегите планинари алпинисти, која не зафати лавина. Вториот и третиот пат ќе ги објасниме во нова. Ќе се видиме во некоја следна прилика.